кон колега Минов, ќе реплицирам на вашиот говор, иако не е поврзан со предложените мерки кои што се во рамките на Законот за здравствена заштита. Рековте дека го подржувате вклучувањето на начин на плаќање по успешност. Напротив, со овој Закон за здравствена заштита тоа се укинува и тоа е единствената мерка која што јас лично можам да ја поздравам со овие промени што сега се нудат. Рековте дека ја подржувате децентрализацијата на болниците. Исто ќе ја демонтирам дека во моментот не е така. Како што беше здравствениот систем направен во сите општи болници, пример во Охрид, вашето Кавадарци, моето Струмица, сега, напротив, има една централизација. Како за пример само ќе кажам, дали во вашето Кавадарци има ангиограф? Нема. Во моето Струмица, ангиографот не работи 3 месеци. И ова што го подржувате, што го работи Министерството, наместо подршка заслужува критика. Се согласувам со вашиот говор дека така треба да биде, но во моментот така не функционира. Од начин кој што функционираше, сега го укина и не функционира. И тоа треба да го критикувате, а не да го поддржите. Толку.